Данко Димовски, со мене се вечерува двајцата мои драги колеги Дарко Никодиновски, Паци и... Бобан Стојчевски. Бе, молам. Годовор, Коце, 20 месеци. Holy shit, Коце! Има ли крај? Дали има крај ова, кажи? Нема, бе, Коце, сака да даја пари, брат. За нас има... Едната, седниот месец, има појаки гиовис. Почна да докажа им шо е фората. Да, сите шо ќе направите донација или сабскрајб, или ќе не поддржите на Патреон, ќе учествувате во дарежливиот синдикален, социјален гиовей шо го организираме на почетокот од секој месец. Значи, парите шо ќе ги собереме овој месец, ги даваме у гиовей следниот. Минатиот помина, да, в нея си ги собра. Година, нова година, сите пари што ќе се собрат до нова година, we match that и го правиме гранд да, giveaway. Така да, шо поише пари дадете, тоа пои појак giveaway кима за нова година. Смерт, например, 61 месец и на ро. Не треба да пееме, бе. По ред, разбираш. Леле, на Дурекс му и да 60 сега перонке. Глеј, шо ја работа, значи, со парите, со парите до сега ќе земеше, ќе изплатиш еден кредит за едно томовче. Оне, мало томовче ти текну е. Само бе, брат, 60 месеци по 5 евра, доста евра е тоа. 300 евра нима 300 евра нима дајна смерт. Е, па ти ги дам Боба. Добро, значи, глед, објективно не нима дајна 300 евра, пошто вие у Силикон Велини зимаат 70%, ама не е битно, развиеш, да сме живи и здрави. Чега, Моце, пред да идеш на Лигата на лесбејките, морам да искористам ова прилика да им се заблагодарам на пократа што вие не поддржувате со субскрајбо и со тако далје, гейминг комьюнитито. Највечите другари на гейминг заедницата во Македонија, тоа се Сетек, Айден, Хасел, Галерија, Редбул, Импер... Редбул! Не Цетера. А ци ги утепа. МК Хост и IT Мак. Ако заборев некој, јас длабоко се извинувам, горе свет, не, не забори никој, човек. Бе, тоа ти е работа, да не забореш никој. Главниот човек за тоа не ни е тука и јас сум малце вознемирана на Драгане. Паци! Може? Кажи ми сега што се деси, бе. Ај пусти го ова да го видим уште еднаш. Бер, чајни собор. Искрено да ти кажам, рицинус ми треба. Така да дај нека ме протера. Дај нека ме да ме протера. Зашто бе, брат? Ова е многу добар Валандово фест, брат. Не зајба. Ова е онака класичен аматеризам, разбираш. Многу е класно, паци, и ние кога ќе збориме, Данко ќе сере сега врз него, они нема да слушаат. Музика да го ебам уст. Па добро сега, што? Значи, прво го украновиш ти тоа од овој. Само, не, имаше неколку добри моменти ова, морам да признам. Кој кога заврши? Не. Не, кога се качуваше по скали, кога ги телепортира, Сварно е добро. Сварно е Валандо. Онака ежење. Валандо од 2025-та, брат. Не, Валандо е, не зајава. Ептен. Само што нема Валандо во. Ама ова е, ова е кул сега моментов. Чека. Па, едни скали, па други скали, па квадро скали. И се опа! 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 Седи ме, да. Седи ме, брат. Паци, еве, еве, чекај. Та, сестра. А, да, да, да. Паци, молам. Ајде, молам, пеер као, пошто ја и Боба сме бумери. Значи тоа е факт. Ајде, окей, бумер. Да. Е така. Окей, бумер. Кажи ми сега... Ей, товар филм е овој ви кој им стануваат аватарите свои. Кажи ми шо е јако во врска со, ете, си хайп. Сега ги ми, може ја да ти кажем шо е јако? Не, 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 не,
Него ќе е поблиску до 20, него до 40, разбира. Сега ако ќе искочи оваа сестра од Кореја, брат, тоа е јако. Е, е. И таа е бирана, разбира. И Лани Искина. Ова е растен у лабораторија, Педро, ова не е човек. Најверојатно. Не, обрска, брат, не зајбај. Ова е генетски модификувана, разбира. Лели. Кул им се ова та. Објасни се, паци, што е јако, Педро? Еве, брат, гледај. Што е јако? Не знам, не можам да ти обичам, пер бумер си. Не разбирам. Значи, те молам. Видовите ефекти мене ми се. Те молам, срочи ми го, ме разбираш. Каква врска слушаш и вака? Каква врска има R&B во Педер со Аде Кери? Разбираш? Со брат, со Giants. Метата во League of Legends, разбираш? Со тоа што ви изгубија 3-0 во финале, пер. Каква е? Оста, не имаш сега баби и жаби, пер. Значи, каква врска имаме, пази? Лани беше исто Riot скрипта и оваа година Riot скрипта. Значи, пази сега. LOL World песната се вика Phoenix. Кој тепа? Фан Плас Феникс. Да. Пала многу чаа пријатно. Полуфинале идеме назад. Руки, Фейкер, Капс. Кој беа у полуфинале? Руки, Фейкер, Капс. Значи, и Фан Плас Феникс. Да. Ајде. Ама пак не го менува Гучи Генгот. Our Chinese Overlords. Објасни ми го Гучи Генгот и тоа дека Фейкер и овие нешто тука направиле, разбираш ли? 3-0 изгубиле. Не, абе, тоа е друга песна. Не. Па добро, Педар. Значи, ама... Што се деси ме интересира со Кина и со оној како и да се вика што не умре. Тој знаеш дека не умре, тој имаше 11.07 скор. Чекај, за Doing Bizborima? Не знам како за... се вика, брат, ја тој првпат ги гледам тие на LOL, тие го гледав финалето, тој имаше еден дечко пер 11.07. Не умре. Седум скор пер, не умре. Пер, што е тоа, брат? Какво тепање беше тоа? Тоа се вика кукавица, ама паметна кукавица. Тоа е исто. Тоа нема боље, брат. Ама, слушай, кажи ми, навиеше за G2, така како цел свет, нормално, сите навиваат против кинезите, нема врска, само Кина си навија за нив. Ти беше многу криво дека така го изедоа, брат? Не. Бидејќи тролаа со... Со пиковите. Така? Така? Тоа беше катастрофа. Окей, значи јас сум... Тим што ја уништи Европа и стигнаа до финали у Светско, игра со трол пикови од две, од три утакмици. И шо да се прави? Да. Мислам, кинезите земаа намерно пикови што ниф им се добри, што им се као комфорт пикови, као Nautilus Mid, ама Nautilus Mid у метата е, онака, F-tier херој, за мидлейн. Така, така. И сега место G2 тоа да го искористат и да им еват матер, онака, да ги исецкаат и чао пријатно, они земаат некој исто така глупав пик као Пайк Мид, што не е наменет уопште за лейн. Да, вајда. Уште има Nautilus тоа снерот? Тоа е. Многу ми беше забавен тој херој кој искочи с играње у пичку материно. И... Не, немам коментар, мислев варем дека ќе иде до 4-5 и партии. Ама тоа што беше од Fun Plus Phoenix игра си свира нивна музика, си играат нивна игра и тоа е. На германски си игра, тоа Драйцо 0, бе. Шего, ја имам едно многу... Добро, колку беше фондот за прво место? Колку пари се зима на LOL, брат? Тоа е статично. А, не е статично. Не, оваа година имаше. Пошо, знаеш што е финтота? Ја денеска правев некои лепки математики, прерачунав дека Riot за цела сезона троши преку 30 милиона за сите региони. Да, лиги ова, она... Пошо, нели сите играчи зимаат плати, бла-бла-бла, и тоа ги рачунав, не знам, онака на рандом, 3000 евра од човек по тим. 15.000 евра, 40 кусур тимот и текна плюс организација овона, плюс... Сигурно и да не ги покрива. Не, нема врска, еве, толку нека е, разбиеш? Шо е па многу пари, ама форматот не е толку, мислам, причата не е толку звучна како за Дота. Дота, ако ќе кажеш, брат, 4 мейджора по 3 милиона и светско 30 милиона и онака ти кажеш, брат, а парите се исти, знаеш? Само што не идат кај еден тим, нели 70% од пари. Не се баш исти. Riot Games... Не се баш исти, затоа што глевака се. Поделено е. Во Дота организациите сами си ги сносат трошоците, не лигата. Ти текнуе, пошто не е на Valve трошок од... Нормално, Valve сака да прави пари. За DPC-то, ти текнуе. Него е само крајниот продукт што е The International, ти текнуе.
Така да многу е поразлично во основа, затоа што само за еден турнир е истиот буџет кој што вие за цела сезона го дава. Ајде. Што мислам дека не е добро затоа што прави ментални работи, мислам по 20 милиони имаат цела вие. 58 месеци на роу. Лапај си. Брај. Него Бобо. Како ти се вика линијата патики? Што? Како ти се вика линијава патики? Ај брат, специјална, чекај, уште не сум ја промовирал сега као Кање Вест ке правам, Бибози? Брат. Бибози? Ово има джизи, брат, ја ги правам бизи, брат, нешто, свегеш. Така? Да. Зашо шо? Па многу ти сеги патики, да попали се. Да, многу се убај, патиките ми се лудница, брат. Значи, си ги правев сам, за мене и испочто е фигах. Така? Да. Значи, сега, знаеш ми најако го цела ваа работа? Шо, брат, изгледа као да газиш на КГ, разбираш? Не, бе, брат, да, не, го носам цело време со мене. Да. Гъга, у чекор сме со КГ, бе, бе. Не знам баш, брат, гледай... не ми делува као да газиш на... Не, брат, значи, на света, што го градиме ние овека, разбираш? Доле... На гейминг заедницата у Македонија. Не, на... брат, ја гейминг заедницата ги носам цело време со мене, разбираш? Значи, тука од една страна е малце подкршено КГ и како прогресира низ патиките од другата страна е најпилно свет. Фара? Да, тоа е Фара, а ова е Ханзо. Ова е мојот ник. Фара ти е... Да, најдобро испатната, пошто има најбољи бои, реално. Беше и од тие најбољи херој. Ми беше муаведот, пошто која, почнав да стримав Дейзи, на почеток. Лого од Дейзи, или било шо да ставиш од Дейзи, брат, е однака погубно, пошто е све најгадно у свет. Че мислам... Не требаше го направиш како клипа ниспати. Да, визуално пеер играта е врска. Можев нишо. Втора игра што ми е најомилена што сум ја стримал ми е Overwatch и затоа Steve Overwatch. Иначе шо? Флекси. А? Чекај ви како се облечеш. Еј, не бе, ќе смрди брат. Тајде, не, не, не може се чара па учет. Хајде. Пушти ја патикат. Бум бум. Е, од оваа страна е логото ГГ подкршено, направено пошо ГГ е почнато пред 7 и нешто години у канцеларија у Квазар на муабет со ја, Данко, Горас и Наум. Ја знаете, причата нема врска, ник година дена пробуевме да го организираме и не знаевме дали ќе се деси. И затоа е вака ова, као паднато, скршено вона. Од другата страна е драгонот на Ханзо со мојот ник. А на другата патика е фул лого, но нормалното лого ова, од ГГ со Фара за контраст. Ама, мислам дека искочија многу кул, нај фала на свет до мачка, што ми ги напреј, значи душата му ја извадив доека ги напреј, иначе не, нема да напреј за ни еден друг, најверојатно нема да напреј више никад ни за мене патики, пошто си знамучи. Ама, мислам дека си ја заврши работата боље од што очекував. Значи, вака, не можам да ви ги покажам сега на камера, ама ако од близко, ако ги видиш, не знаеш колку се супер направен. Па ти ги, иначе ми ги правеше со маркери на бели основ, белава основа. Многу, многу добро. Лудница, не знаеш, прв пат кога ги видов, не можев да си значи да мога кјутеф едно 15... Не. Не, не можам, носам секоја епизода, мислам, направени се за носење. Не, направени се за носење, значи сигурно ќе ги носам вака, само сега почиња сезона на неносење бели патики, така да најверојатно на пролет. Шо? Океј, бумер. Океј, бумер. Сегаш. Да. Лол скршија рекорд на Twitch гледаност. Нормално, доле. Добро, да. 5 милиона, колку ги гледа? 120 милиарди. 2 милиони конкурент. Да, да, да. Тоа е, брат. Чао, пријатно. Знаеш ли што значи 2 милиона конкурент, брат? Леле, много работи, брат. Леле, леле, леле. Тоа е, брат, преку 20 милиона луѓе ден да дошле и гледале лол. Страшно. Онака, ненормално. Колко ти е биле кинези, бе, брат? Ништо. Па на Кина... Кинезите се гледаат на кински... Да. Ја па мислам сега да дошу им забранија на деца во кина да играат игрици, педер. Леле, че... тоа колко е најволја, педер. Искачаат нови игри и сега да се направи маркет, особено лол сега што ќе ги праќаат нели у кина, па што има сега ново? Не бе, зашо шо? Они, види, секоја држава, проблемот е дека они си стравуваат од нешто што е многу сериозно и многу реално. Тоа е addiction од гейминг.
Сојеш. Морам признам, и јас сум завидел. Имаат они закони такви, баш правев муавет со Диент, он живееше таму у Кина. Спориме, нели во играчница која ќе влезеш, како и да се викаат у Кина играчниците, мора да покажеш лична карта за да уопште можеш да седнеш, ама за да ти уклучат компјутер. Ама финтата е дека има и тој закон е некако скипнат со тоа што тие што се стални оставаат броеви од лични карти и уствари кога те пуштаат на нивното бројче, на нивниот юзер, така да може секој да користи да игри и да знаеш. Така и со овој законов дека после 10 саат не можат да играат деца што имаат над 18, под 18 и дека ќе биде дозволено само 90 минути дневно, ќе најдат финта како да го заобиколат и пак и ќе имаат. Знаеш, ние геймерите сме ментални. Од времето на пиратерија, која пробуевме невозможни работи да уклучиме да ни работат на компјутери што реално беа под required на конфигурација и работеа некако, сојаш, така и ова ќе го средат. Дали они ќе можат да си го решат проблемот со addiction? Да, пошто у големите градови, у големите места каде што ќе има построги закони, мислам дека ова ќе вроди плод, знаеш. Пошто реално нема на да деца вроди, тоа само ќе зашто ќе затвори луѓе ВПР. Значи, кога ќе го споиш ова со системот кој што го имаат за ренкинг, кој што го имаат кај нив општеството да текне, кој што нормално секаде фацата треба да ти биде тракувана од камери и ти во нивното општество имаш левел, знаеш кај се наоѓаш у оваквата. Добро, шо? Голем проблем, е стварно е многу голем проблем, да имаш рекорд за редиграње на игри понатаму во живота, ти текне. Тоа е сериозен страф, пеер. Ако им беше страф на луѓе, но со маски идеја на протести во Хонконг, може да замислиш во ние делови кај што во Кина, кај што нема Хонконг и нема толку интернет и сега што се дешава. Тоа е, пеер, страшно. Правиме мувет за живење под fucking деспотизам под некој будала таму педер кој што пробува да го контролира животот, кој што немаш никакви човекови права, пер. Ја мислам дека ова ќе направи многу интересен шифт. Ова ќе направи многу поголем да стане мобилниот пазар во Кина. Зашто тоа ќе биде многу потешко за кинеската влада да го контролира, кој што нели ќе ти треба многу добар интернет за да можеш да ги играш овие сериозни ви игри, што најмногу западњачки инфлуенс има, ама ќе ги пласираат нивните игри на нивниот App Store. Нели, зато што ти немаш App Store во Кина, нема, не можеш ти работи да ги преш. Не, има супер, еден апе. Еден апе, да. Вейбу, како да ми се вика тоа, чатот и оваквото. И уствари, све ке се префрли на мобилен телефон кај нив. И ако сакаш нешто да направиш, што влага во конспираси моментот на тоа, зашто Blizzard ја дае Immortal пред некоја година на BlizzCon. Заради тоа што најверојатно се очекува, големи фирми предпоставувам, зато што имаат и shareholders од Кина, да имаат очекување на некои вакви работи и како бизнес план да се спремаат за да удрат повише на мобилен пазар, за да можат се уште да взимаат од тие сладки пари од медот на мечето. Види, парите у Кина се добре дојдени, секогаш кинеските пари, ама мора да знаеме дека ништо не кошта исто пари како на Запад. За нив се прават специјални тарифи, за нив се прават специјални модели и све е тоа една петина, една десетина од реалната цена што ние ја плакаме како геймери. Абе, така, еве да игриве што ги правам, јас ти кажувам, игриве што Да. Скрос на друг App Store се, разбираш, тие бројки не можам ни да ги видам на колку даунлоудс има мојата игра во Кина. Ме разбираш? Значи, тотално е одделено, педар. Не знам што им е филмот со ова, освен тоа што го затвараат пазарот онлайн, пошто нели ова важи само за онлайн гейминг. Го затвараат пазарот за гиганти као League of Legends, као Fortnite, као PUBG, као World of Warcraft и така натака. Ке се осети у нивните джебови, ама пак ти кажувам многу малку, затоа што тамо се иде на големи бројки, а не на пари од юзер, пошто юзерите секако трошат многу малку пари. WoW има специален subscription, Fortnite, не знам, има лимитирано, няма, колку смеат скиновите да коштаат. Микро-секциите кај нив се е многу лукративна работа. И кај нив можеш да купиш, и кај нив можеш да купиш no ads. Ти пак земаш пари, разбираш, пошто големите фирми, педар, Steam не заработува од продажбата од Call of Duty, колку копии продала на Steam или Battlefield. Она пер прави пари од центите, од тие микроцентите што ги зима од секоја транзакција која што се дешава таму. Да, точно. Ти текне?
Така да не би рекол дека релавнизим 6-7 месец. Лало, брат, замисли кога ќе стигне 100-че, колку ќе биде јако. 100-че. 100 месеци, свегаш. Не ги сакаме кинезите, јас сум за американците цел живот и... Ама се американците се за кинезите, значи индиректно и си ти за кинезите? Не. Седмата там, флота секогаш ќе биде најака на планетата Земја, бар доека не удри некој метеор. До тогаш сакам да играм амерички игри и сакам многу ми е јако... Да играш јапански многу игри? Ми е јако сега, например, ши имаме западњак на Sony Worldwide Studios. Као хет. Не амерички. Па не амерички, ама... Холанджанец. Да, ама како и да е, како и да е, маркетинг, уствари, оперейтинг директорот на Guerrilla Games сеја станува Head of Worldwide, го заменува Шуеј. Шуеј, у принцип, има супер работи направено за PlayStation у изминативе милион години кога доека беше... Па, ПР, PlayStation 3 и PlayStation 4 во пикот се негови. Да, ама ако земе First Party Development, реално има многу малку добри игри. Да, сите тие игри се врхунски и се онакви геймченджери, ама се многу малку. Како бе многу малку, најповише се од сите други. Ако Nintendo има 3 ексклузиви или 4 ексклузиви, PlayStation 4 има 12, 13, што имаат онакви ментални скорови. Во последниве 2-3 години. Ајде да земеме да се вратиме назад од PlayStation 3 па навак. Да ги рачунаме игрите што биле First Party Development добри. Санта Моника немаше ни една игра. У тој период. Uncharted, кај сгазија? На тројката сгазија. Uncharted, добро, така. Добро. Last of Us и Killzone. Добро. Order, Murder, тие не постојат, тие се реално свегаш. Така да мислам дека овој, пошто поише го разбира менталитетот, пошто они до сега... Не, искрено ти кажам, овој поише го... Шуши сега прави чекор назад и вика, јас ќе работам со инди девелопери. Инди, да, добро, окей. Пошто на Шуши му иде тоа. Шуши знае да покаже со прст према овие сакам да ми ја прават. Па беше најдобар лопов на бизнес моделот на Microsoft и дури го маце го подигна на едно малку повисоко ниво со формирање на специјални фондови за инди и така натаму. Апсолутно се слагам. Шуши имаше време да игра нашата игра за PlayStation. Ја играше стварно. Не заебавај пе. На И3 ја играше пе. Разбираш? Ја играше, значи, тој човек е... Не, в Чим Парти. Чим Парти и играше ни војаше го имав направено пер. Head of Microsoft Worldwide Studio. Така да, тој човек е на место и предпоставувам дека е многу стресно сега со нова генерација на конзоли со пичка Pokemon. Дали е добро батево од Guerrilla да биде главен фрајер, не сум баш сигурен. Зошто? Заради тоа што мислам дека треба да имаш многу пошироко разбирање за конзол светот. Брат, он има направено до сега, од која е дојден у Guerrilla као оперейтинг директор, има направено мрч, тоест аквизишн со Sony, нели, од игра, од фирма што не се ни викаше Guerrilla, се викаа нешто Boys in Blue, нешто Bad Boys, нешто врска нема. Споја три студија у едно ги спои, ги пре, иначе, мислам, ги пре, им го смени името, им го смени начинот на работа, ги продаде на Sony, зема многу пари и направија франшиза што искачаше со PlayStation 2, PlayStation 3 и PlayStation 4 као launch title и супер се продаваше. Реално, зборам у бројки. Да не правам муабет дека одма после тоа, која свична од first person shooter, која by the way маестрален, збориме за конзоли, не е добар колку Halo, ама е тука негде, која свична у third person, у скрос различна игра, у скрос различен то све, значи 100 на саат се сменија, искочи Horizon. И Horizon уби од продавање, свегаш. Тоа е заслуга, тоа е заслуга на Sony. Тоа не е заслуга негова. А, па не можеш сега да заслуга е на сите, не можеш сега да ги издвојуваш како свегаш. Стај го, стај на престаницата, бе. Тука ми е, бе. Дај сенце. Си подаваме станица. Ќе купиме микрофони. Нема никаков проблем, ќе се деси, само треба малце трпение. Знаеш што мислам во? Мислам дека он единствената работа во која што е докажено дека е добар да работи со Sony.
Ме разбираш? Добро. Не е онаков Jack of all trades, баце шо... Па ке видиме, не знам. Треба да видиме, да. Не знам. 15 студија имаат свој, така? Меѓу кои да. Имаат сеја и чуда, развиваш се, Insomniac, не знам, Naughty Dog, свеш, Guerrilla. Тоа е ментално колку добри студија имаат. Santa Monica, не знам, сеја прават Santa Monica, не знам дали видовте Кори Балрок, твиташе нешто, End of Transmission, бла-бла-бла, прават сайфа игра, нова. Па добро, нели во документарецот каже дека праја сайфа игра, па после тоа... Па после свичнале на овако се. Дали се вратиле на истата, дали имаат нова, дали не знаеме. Малце ми идат на К, морам да признаам со овие... На што? Екриптирани, заебанци, не знам, еј, дечки, знаете, па ај сеја најдете, ја ќе твитнам нешто за сонцето, па вие ќе направите, ќе одешифрирате, па... Кажете на шо работи да се радуваме и пуштете скриншот. Развиеш, не ми објасни се ако со Death Stranding, бројки, букви, папошни врвци, не знам ово. Дај да видиме шо е работата. Ајде, метла, развиеш. И плюс прават нова God of War. Така да имаат и овие прават Horizon 2, не знаеме дали ќе биде, не знаеме ни шо ќе биде, нема врска со ова. Дај нека иде да го тепа Один, Петер. Реално би требало да биде. Ако е фраер, ако е стварно фраер, ако продолжи да дава пари за правење уметност, за да може Кори Балрог да биде уште по транспарентни научари да носи секој видео, се по-транспарентни да му бидат научарите. Да, и се поголеми на годината мајсторот. И се поголеми поголем шал, разбираш? Значи нека многу големи шалови. Е на место муаветот. И текна пошто тоа темпо треба да успе да го задржат за да останат релевантни, разбираш? Не да прават стриминг. Васко вика место да го мечувате, вика giveaway-от, врати паци да вика да ви даеме ние пари на вас да си купите микрофони. Не е до тоа работата, брат. Микрофоните што ги имаме ние, а и да вас да ви објасниме, пошто не беше енигма. Микрофоните што ги користиме ние. По микрофон коштаат 500 евра. Проблемот е што се вајерлес и што нешто овде во оваа околина каде што ни се наоѓа студиото, ни го прекинува сигналот од вајерлесот до станицата. Микрофоните се тестирани. Станици, ги работат... вратихме на сервис. Правевме 300 чуда, не можеме да ги направиме да работат. Значи микрофоните се купени од артист. Данко и Горас беа специјално артист. Сосе миксетата, сосе микрофоните, ги однесоа. Таму ги тестираа 3,5 саата и немаше апсолутно никаков проблем. Ниту еднаш не се прекина микрофон, не сецна, не напреј. Ама... Затоа сега треба да купим микрофони нови и тие ќе коштаат по толку пари и ќе бидат сва кабел. Ама ќе стојат на вертуба да. Големи микрофони пред нас и Бобо као Джо Роган ќе ви збори да, за Йоласка, искуствата и за... Да, you ever tried DMT, man? Така да, тоа е работата. Значи... Али ќе направим? Кога сме кај работата, Red Dead Redemption искочи на PCP. Еј, да. Не, тоа не е работата. Тоа не работи на... Пер геймер тичер стримаше Red Dead Redemption, да. Си фуреше... Имам среќа. Угазвам. Значи, ја не разбирам кој е хайпот со... Тоест, шо е муаветот со тоа дека не работи, не работи и дека е скршена. Геймер тичер го гледав на стрим, стримаше 2-3 дена без престан, му пукна еднаш само ради OBS. Значи, стримот му пукна, не му пукна играт. Боки почна да игра дома, нема апсолутно никаков проблем. А, бе, Бобо, знаеш ли што е проблемот, брат? Не е дека на 23-ци им работела играта, лончерот не ја препознава. Воопшто не се старта. Треба да апдитуеш биос на плочата за да работи. Воопшто на некои графички не ти ни дозволува да симнеш ја систем и знаат супортат. Разбираш, значи, некви глупави проблеми. Значи да, имам колега од работа кој ше инсталираш играта, ја спушти, ја инсталираш нешто трет ден од кој искочи или втор ден од кој искочи, му работи суза, разбираш? 60 FPS стабилни, у таму 4K, не знам си што, 300 чуда свегаш. Ама, он бил праен од позади. Значи, на епик ланчерот тие шо имаат играта, немаат никаков проблем. Проблемот, најголемиот проблем е со ланчерот на Rockstar. Како, не разбирам, како EA, Ubisoft, Rockstar, фирми што заработуваат по 40, по 50 милиарди годишно имаат обрт, не можат да направат ланчери за нивните игри, а сите се пикаат, сите се двојат, сите нешто
они се спешал, ние имаме нов ланчер, ние тука ќе бидете, не може да направат ланчер као Battle.net. Ако ништо друго нека купат технологијата, пошто на Battle.net ја брат не сум видел проблем, освен кога им го хакуваат, кога им го DDoS-аат Battle.net, па не може да се логираш 2 сата, разбираш, друг проблем ја не сум видел. И е сега толку се скапаници што се враќаат на Steam, видовте тоа? Озмело? Да, бе, Star Wars више можеш на Steam да ја купиш, у петок искача, брат. Добре, да, иде ще линки можеш да ја купиш на Steam. Да, е PlayStation исклузив. Не, ама, зашто ми е мене чудната работа во цело ово? Зашто? Која е, да речеме, дека не го правил они портал за PC. Така? Го правил некој екстернал студио. Зашто? Во правиот фешен на Rockstar, кој што нели, нема да искочи додека не е спремна играта. Зашто не, колку уште еден, 2 месеци QA? Да се осигураат дека работи. Дека чини. Каков е тој лонч на PC? Значи, пази го моментот. Они никад нема не добар лонч на PC. Со GTA 5-ката, си да бевме као, еј, педер, од каде го ова? Да, ама 2,5 години. И не го правеше third party, не го правеше in-house. И втора многу битна работа што мораме да кажеме, Данко, е дека мислам дека не беа задоволни од продажбата на Rockstar, т.е. на Red Dead 2-ката на конзоли. И го брза ова да го извадат за PC, зашо? Затоа што модинг комјунити има многу јако, затоа што survival модот не функционира на конзола никако, а на PC ќе функционира многу добро, пошто више го фалат. Затоа што е три пати поврнен маркет. Да, и затоа што мислам дека тоа брзање, ај да ја избрзаме онлайнот на конзола, ни е срање, дај да направиме да функционира на PC као GTA што функционира, што GTA, брат, 120 милиона копии имаат продадено ради онлайнот. Ама не, не се ради онлайнот. Има една многу голема разлика помеѓу тие две игри. Еднава е имрсив, тука нешто идеме и си правиме муабет кобојски причи, кој што му е целна група многу малку луѓе, на кој што им е забавно тоа, кај што други луѓе кои што сакаат такви работи им е онака споро и сгребат и се нервираат, а друга ви игра педер, кај што можеш да земеш автобус и да го ставиш пред тунел и да видиш дали како застане возот. Разбираш? Значи, тие две ствари се пеер баби и жаби, разбираш? Ни во едната и во другата игра има и мршен. Ама ваму кај другиот и мршен, кај овој со кобојци, бе? Шо е најакото нешто педер? Дека јајцата на конјот му се намалуваат, кога се качиш горе, кај шо е ладно? Морам да му одговорам, некој праша во чат, дали ќе ги префрлаат игрите од... Значи, сите лончери имаат опција Add None Launcher Game у моментов. Значи, да. None Origin Game може да си ставиш Origin. И Origin ти ја пушта. Да. Ако користиш Origin. Или Steam, дали, или дали, за Uplay, не знам. Мислам дека нема да се префрлаат игрите. Мислам, не мислам, него нема да можеш да ги префрлиш игрите што ти се на Origin у моментов на Steam, за да ти бидат ама од сега така ќе можеш да ги купуваш на Steam, тоест EA ексклузив. Или да ги купуваш на Stadia за 2 недели од сега. Е, а што е со Stadia, брат? Аа. Имаше интересен документарец, гледав пред некој ден. Таму беше маце маркетинг. Нема видео, не, не. Да, го пуштам. За како функционира технологијата позади Stadia? Имам 14 минути, објаснето тоа како за мене, како за идиоти. И дизајнот на контролерот и дизајнот на самата на самиот уред и бла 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 и не знам што. Пак ти умре микрофонот. Најверојатно да. А сега? Не бе. Не бе. Е. И мислам дека технологијата што ја користат и све е супер, ама у муабетот доека го слушав, ја разбрав дека тоа е минимум 3-4 години од као што си го замислиле прв пут. Да работи онака симле, све лудило и овако. И мислам, не, па нема врски, 3-4 е малко. Реално е малко. Сега работат игри, работи 60 FPS, све е кул. Пробале они, кажуваат тамо, пробале 500 начини. Да ја стримаат играта у 120 фрема, па да ти пуштаат секој втор фрем, за да нели, добиеш ти 60 за случајно, ако има загуба, они да можат да испеглаат. Па после направиле друг протокол, некој што не го ни разбрав што е, некој си скратеници користеа, не знам ово, она, па тоа не им успеало, па трето, вака, четврто, она се доека не нашле специјална компресија што ниф им одговара, па не знам каков кодек, па не знам што, бла, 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 и на крај успеале било кој материјал што сакаат да го пуштат со almost нула input lag, сваѓаш, онака као
незабележлив, у микросекунди знаеш, е работа, да се мери. Реално бенефит ќе видат луѓе на почетоков кога ќе искочи стадија, најмногу тие луѓе што имаат Google Fiber. Тоа е факт. Много, да, Америка. Америка. Телеком, тие што имаат пакет од 5000 евра. Мислам дека Холандија и уште една европска држава имаат исто така. Добро. На Google работи. Затоа најверојатно во тие држави само го пуштаат на почеток. Ја мислам дека нема да биде толку голем бум кој ќе искочи. Ама ќе биде нешто кое што полека ќе се гради. И оној моментот, најимпресивниот момент на свет, кој ќе почне да се прави маркетингот да биде на начинот на ти седиш на шолја и гледаш трейлер за Assassin's Creed. И си го изгледа трейлерот за Assassin's Creed, завршуе камерата позади трето лице као God of War после кацин и ти продолжуваш на телефон да играш, се заебаваш. Две минути. Не мора да минути бе, ти дава трајал некаков таму демото, квесто да го завршиш, тој првиот, ти текне. Ама тука... 59.99 после ти век. И после тоа ќе ти рече 59.99. Insert your credit card. Самиот момент на тоа дека можеш, си играш на работа, на туѓи пари додека заработуеш, си почнал да играш на ручек, си се вратил, си продолжил на компјутер, у такси на кај дома, па после си овакото, тоа е пер многу јак момент. Тоа е пер многу нездрав момент. Кога ти не си врзан за хардверот и се во тие тебе секогаш при рука. Да, зависиш од интернет и зависиш од бендвит лимити, тоа е факт. Ама тоа се работи пер кој што некако детска болест, многу за многу брзо време ќе бидат решени. Не може да не бидат решени за многу брзо време. Google е во прашање, пе. Да може пратиш карт телефони. Знаеш како, многу од луѓето што ќе треба да даат фул пакет, правиме момент фул прајс за игрите, мислам дека ќе изберат истите игри да си ги купат и да си ги играат на PC-ата дома. Значи, многу голем број во моментов. Значи, као, да ја купам на Stadia и да имам на Cloud или да си ја купам за Steam, пошто на Steam Library-то имам 184 игри, ова ќе ми биде 185-та, а 185 ми е омилен број. Ме разбираш? Се до моментот додека Stadia не направи пакети на subscription како Netflix, збориме, сигурно тоа нема да биде 12.99, сигурно ќе биде 25-30 евра, не е битно, whatever, нешто скапо, каде што јас ќе имам пристап на лајбрери и секоја нова игра од нивните партнери, а партнери сигурно ќе им станат и EA, и Rockstar, и Activision, и пошто е Google упрашање, ме разбираш, имаат пари да си го дозволат тоа, ќе можам да играм на Day One, каде сакам ја, истото ова ти што го кажа, мислам дека тогаш Stadia сериозно ќе стане конкурент на моменталнава генерација конзоли. Многу е битен овој момент, зашто го споменав на седењето на шолја, гледањето на трейлерот и преминувањето. Тоа го менува маркетингот, ме разбираш, тоа го менува кога не си first party developer, кога си Ubisoft, например. Добро. Тебе ти одговара тоа да се деси, разбираш? Затоа што како и да е, ти имаш човек кој ќе ти ја проба играта, ќе влезе и ќе имаш многу поголема шанса да ја купи него милиарда реклами да ставиш, 100.000 билборди да купиш, ти текно е. Затоа што одма може да почне да проба нешто, ти текно. Да. Дури да го изградиш експериенс. Да бе, ќе ја проба кај тебе и ќе ја купи на Xbox или на PlayStation, сваѓаш, пошто е навикнат да игра на тоа и си вика се а ја. Ама замисли го моментот, не мора да ја купи на Stadia, добро е за него за да го направи ова. Разбираш? Добро е за гейминг in general, затоа што кога ќе го изградиш ти првите 10 минути од играта кој ќе ги изградиш на шо било да може да се играат. Дури на ова говно во дека што е најлошо да го играш со виртуелен джойстик. Ти си на коњ. Мислам дека луѓето не се склони на промени и тоа се докажува многу. Во моментов PlayStation има сериозен читав на гейминг на не знам кој сайт беше. На инсайдер, не знам на кој сайт беше, дека у принцип најголемиот проблем сега на PlayStation му е како да ги шифтне луѓево од четворка на петка најбрзо што може. Значи тоа е, онака им е сериозен проблем у моментов и работат на тоа, као тоа ќе биде првата задача на целиот тим новиот, нели, пошто сега склопија скрос нов тим, заедно со Hello Worldwide Studio, заедно со оперативни директори, технички и така натака, дека прво е како да ги префрлат инстал и луѓето од четворка на петка, пошто луѓето се склони на навики. Знаеш, влагаат во комфорт зона и
не, тешко искачаат од тоа и тешко пробуваат нешто ново. Знаеш, така ке тоа е мое, мислам, тоа е факт, али моето мислење е дека тоа ќе биде на почеток со стадије. Многу ќе бидат скептични, ќе гледаат на тоа, не знам, со дали работи, па чекај како работи, ама па колку негом... интернет ми треба, па колку бендвит троши, па, знаеш, ќе има многу, многу прашања што ќе се пајлаат и што ќе треба да се искристализираат у еден временски период од година, две, тука за луѓето да сватат дека, аха, ова е окей. Okay. Затоа намерно, зашто не е фора, не е глупост. Затоа не е worldwide релиз и затоа не е full blown релиз, текно е, затоа што они да беше, да беа толку спремни и да беше спремен светот за ова, они немаше да речат е имаме first party developer кој што во моментот девелоперат игри само за стадија. Ке реча еве ги игрите што first party developer ги направија за стадија. Така. За две недели од сега ќе искочи. Ќе ги играте. Ќе ги играте. Да. Не Doom Eternal, не, не знам се што пичке факи материна. Ќе играте само Хенас, текно е. Затоа во право си дека ќе биде транзиционен период. Ама начинот на кој ќе го смени стадија конзумирањето на игри е пер... Сакам да верувам дека таму работат компетентни луѓе и дека знаат дека иако технологијата не ми е сеа pitch perfect, развиеш, дека доека ги научат луѓето на технологијата и дека ги створат некаква доверба луѓето према ваква нова технологија, дека они до тогаш ќе искристализираат све и све ќе работи тип-топ, да. Развиеш. Се надевам. Мислам, шо е ова паци? А, ова е она за емоут, шо беше? Чекай, не, не. Значи... Треба два пати да даеме. Овој пат ќе даеме за предходната што не дававме мајци. Добро. Да, првин гледане беше омилени игри. Ама... Омилени инди игри беше предходната. Така? Не, та дадовме за таа. За омилени инди игри дадовме. Што беше пред оваа епизода? Па си скролни надоле? А, може, не дававме. Не дававме оваа епизода. Гледаш? Врати надоле, па си... Не, не, надоле, ова си све постови некој најави, најави и сега чекаме епизода, Facebook да се... Ќе не потсети некој може би од чат. И удрија многу јако тоа, дека сме на Facebook, сега ми текна, дали видовте колку те, многу ова... јако удрија на нивниот стриминг сервис, колку го рекламираат и колку... 7 коментари. Ориент да Blind Forest, а вие не дававме. Е, не дававме, таа. Не дававме за овие. Добро, па се сега ги затвори ти сега, брат. Скрин сега. Да видиме што се дешава. Ова не се коментарите, брат. Па си. Го затвори тоа. Погоре се коментарите на епизодата, не на најавата за епизодата. Еве, па си погоре. Не, погоре, па си. Погоре. Еве, е, тука би требало негде да има коментари. Ето. Чак, ете го. Ете го. Шерни скрин сега да ви гледаат и они. Ама сите коментари пушти ги. Секунда. Оле. А што? Што? Да гледам ја. Е, па, бре, што? Да, ајде да видиме. Значи, прашањето беше за оваа епизода кои ви се умилени инди игри од последниве десетина години. И Петар Апостолов ми прати луѓе на Blind Forest, Кенши и Dead Cells. Ова е многу добар избор. Dead Cells е... Dead Cells е лудило. Ориент на Blind Forest е... Оној босови текнали со водата која... која... Ко бегаш од водата од доле плати, кој те плати пари за на Xbox Pass и шо играм на Xbox Pass пер? Dead Cells и Hollow Knight. Hollow Knight. Тоа е... Плати пер пари, таму има Gears of War 5, не знам, Outer Worlds of One, ја играм брат Hollow Knight и Dead Cells. И тоа ги менјам, развиеш, еден ден играм едно 2-3 саата Hollow Knight. Како си свија Hollow Knight? Не, Hollow Knight ја играв и тогаш. И имав изиграно некој, не знам, 50 на сати како малумен и сега имам 20 сати поминато и сватив, колку уствари е тешко да дизајнираш толкав свет, пошто само тоа ме интересира. Ништо, одам ни светот и само гледам како се направени нодовиве што се спајаат, пошто нели кога немаш мапа, не знаеш кај одиш и пробуваш да се ориентираш по некаков си марк на мапата овона и сваќам колку е све таму гениално направено и дека таа игра не втордел, таа треба нонстоп да ја прават. И тие нонстоп треба да им дава некој пари, на тие треба 100 милиона да им даја некој, свегаш. Па ќе им даја? Не, не им треба, не им дадоа. Комбатот у играта е не. Онака, окей, тоа е тоа. Меде, сега ма кажам, добро е направено, ама не е ништо посебно. Ништо посебно. Ама, експлорейшенот, светот... Метроидванијата у тоа е... Значи, Горан Максимов вика Hotline Miami, Super Meat Boy и Firewatch. И Firewatch. Те фотка. Добро, Minecraft, Super Hot и Super Meat Boy. Васко Деловски има ставено слика од
Mother Russia Blitz, Bully Beddown и Retro City Rampage. Добро, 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 ой, слушат Retro. Значи овде е само Retro City, Retro City Rampage е добра игра, другите се врат мувит. Предпоставаме, да, Hotline Miami е исто така и Dead Cells. Така? Добро, пацка. Да. Даваме много и са мачките, първо почне ни правил мачки. Наравно. Ти тек на плюс Ориен да бай фора с кинши децел си има... Е, ама мачки, бе, кого се кулу ствари, брат, чекай. Ти тек не. Видите, мам. Лелепе. Плюс вучка има яка, плюс всяк телевизор има от страна, ти тек не. Се уше майца му фали от нас. От кай ти е слика от интернет? Кой е ой? Петър, ова слика от интернет ли ти е, брат? Не, не, се гледа дека има некоја доза на хипстеризам овдека, не го ел. Ке ја вземам за бекграунд на телефон, брат, ако не е проблем. Може, може. Добро, значи на Петър му даваме майца, му даваме на... Васко Аделовски му даваме майца, пошто е много ретро вейв. Значи много... Тебе те пукна јако, така? Много ме пукна јако, разбираш, мада раша блици и тако далје. И сега се мисламе, паци некој од Берушеда, не? Да, ајде, паци од Бери, брат. Мора на... Елисей, Петър. Добро, готово. Елисей. Митерски Елисей. Е, така. Тие тројца добиват мајци. Е, сега врати на минатата сезона со... Рената пауза ке дајме тоа. А, така. Така. Пацка, пуштај овакво. Врати на само студио, паци ова Фейсбука, значи драма е. Да. Ова беше мајци од предходната епизода. За предходната ке дајме на Рената пауза, паци пали на пауза еден... Тоа е, дечки, го изгубивме Данко, не знам. Данко се го забори ключот од студија. Данко, се заклучи надвор. Иде надвор, замисли се, и нема ни телефон, ни ништо. А? Okay. Идеме по него. Ке рола, шо? Не, шо да рола? Да, бе, две мајци. Рола, еве, брат, ајде. Пиши таму. Те, зашо не го направихме пред... Е. Еве, ага, Данко, ја. Значи, назад се вративме ние, Данко, во студио, брат, да знаеш. Се вратихме назад во студио во седмото издание на петата, шестата, 12-та сезона на... Шестата јубилајна. Јубилајна? Јубилајна? Рол. Рол. Брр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  Do not dive, please, thank you very much. Идем още еден рол за... Смине, Емине, 69. Добро. Пала много, вие ще добивте майци, имейл на dobiv@gg.mk. Да, турите за еден, гораз да еден я сап, премено онака... Махицата. И истото ваши за ние ще добивте от Facebook. Да. Да, истото. Да. Да, и турете по еден сап, не се плашете, ништо не може да се деси, само ќе имаме по еден giveaway у декември. За колку таму, за 2-3 недели. Чекамо, сега иде декември, ама иде и нова година. Добро. Ке има два giveaway тој месец? Да. Е па дабл Крисмас бе, паци. Last Christmas. Замисли, овој прошлиот беше ноември, така? Правевме? Да. Не. За октомври правевме, така? Сега ќе правиме за ноември и после на крајот на декември ќе има уште еден. Значи, така, има, у ствари три ќе има у декември. У ствари три. Не, два. Не, два. Тебо ми е. Death Stranding. You won't encounter anything here, just walk. Just walk. Пушти пацка еден трейлер, некој, некој. А, колку? Од 10 минути трейлер? Не пушти трейлер, брат, жити све, пушти се. Не, не, шо геймплей, пера... Како, има геймплей, еде таму тие линковите имаш геймплей. Се ова геймплей сигурно? Све, бајда, не знам, види само што е. Прво, само гледа, кој ќе го пуштиш се. Прво, многу споро, полека, без да се крева паника, без да се крева ништо, значи опуштено нека е. Да. Шо да. По-споро, тоа боле. Да го ставам на 0.5. На тоа ти е, значи... Не, не, не. Знаеш шо, екшоли пац има многу добра смисла. За мене Death Stranding беше како да слушам бајага на 0.5. Разбираш, нека има нешто јако, ама нешто ништо има, некако споро е, разбираш, некако заебано е. Значи, сега пред да го смени паци чатот и да пушти све на, како се вика, на фулскрин, прочита вика Ultimate Boomer Game и да. И ја 100% се слагам со оваа дефиниција, пошто... Нели, ревјуата беа пуштени една недела пред да излезе играта, автоматски ги прочитавме сите, тие што не интересираше највише на цел свет, и сватив дека многу малку од моите омилени новинари по светов, што се, моја генерација, ја хейтаат играт. Но, онака, промил. Прво,
ќе правиме муавет нешто за причата од Death Stranding, што е, како е. Ова што, што ти благо камера. Можеби малце во контекст на тоа зошто е досадна. Добро, окей. Кошто е поврзано. Добро. Extinction Event, така? Да. Што го викаат Death Stranding. Не знае, нели кога почнеш со играта, не знаеш точно што се дешава. Иако не е играта толку многу тешка за разбирање и све што се случува во Нејзе и не знам што. А какви трейлери има човече кога ја пуштаа? Прилично јасно до крајот на играта што се случува во универзум да. И зошто е све тоа така направено. Ти си едно типче што имаш... Е, типче? Норман Ридус го викаш типче. Добре. Ти си Норман Ридус, да? Да, ти си типче што... Носи бебе. Може да умре, да отиде у чистилиште и автоматски да се врати назад во светот. Значи, што е поентата? Поентата е дека луѓето што умираат у овој универзум, не сите завршуваат тамо каде што им е место, него се враќаат назад како духови, кои се викаат BTs и прават... Куршлус. Па не, ама... У принцип се као некој вид на... Како, не знам шо... Тие бе црните духови. Да, ама не знам која е нивната поента реално, свегаш. Пошто талкаат низ пргатори, се манифестираат тука као некои духови и напаѓаат све шо е живо. И тоа е тоа, знаеш. За да ги нема, механиката у играта е дека треба да им се запалат телата непосредно од која ќе умрат. Тоа е една од причините зошто во играта има малку комбат. Пошто секаде каде што ќе најдеш некој што можеш да го убиеш, тоа е што те напаѓа и што ти ќе избереш да го убиеш, во моментот се ствара бити и на тоа место секогаш кога ќе поминуваш, тие ќе бидат тука. Има специјална механика како можеш да ги уништиш. Еден од начините е да се стелташ околу нив и пошто се врзани со као папочни врвци за телата. Нивните тела за светот, ако им ги исечеш, автоматски ги снемува и ги праќаш таму ге што треба да им е местото, што е супер, супер финта, затоа што има онаков стелт дел у играта, као да речеме што има у Metal Gear Solid. Само што овде е со некакви си, не знам, чудовишта слепомишчиња, а у Metal Gear Solid... А за овој најголемиот се објасни, него имам фатен овој дел. И сега, супер ово со прича. Добро. И, наводно, тоа со причата се врзува многу добро со механиката. Добро. Како тоа крајот на светот го спречуваш, т.е. го реврсаш, ја спојуваш Америка со тоа што си на еден perpetual fetch quest. Па целата прича у играта е дека после евентот Death Stranding, каде што се дешава ова што се дешава и многу од луѓето ги нема, нели, се претворени у BTS и така натака и не можеш да стигнеш секаде и не можеш да поминеш секаде, плюс има нус појава што се вика Timefall, каде што кога врне све шо ќе биде допрено од дождот, старе и дикеја многу побрзо него која би било нормално. Значи, сите градови се уништени, метал одма кородира, луѓе умираат, остаруваат инстант и така натака. И целото тоа ти праи дека ти си у принцип само еден свет што треба да се поврзе. Поврзувањето на тој свет е, пошто градовите, више нема United States of America, има United Cities of America, и сите што имаат работа како Norman Reedus е да однесат supplies од едно место до друго. Причата у играта е дека ти, пошто си малце поспециален, имаш начин како со она другарчето што го носиш на тебе, што се вика Bibi или Bridge Baby, тоа е бебе што може да те телепортира во твоето чистилиште и да те врати назад. Фактички е као ключ. Mm-hmm. Специјални експерименти се правени за да се деси тоа. Зошто се правени и како се правени, нема да правиме муавет, пошто е еден од поголемите делови у играта. Mm-hmm.
ти со твоето Bridge Baby и со едни ключеви, која одиш од место до место, ги спојуваш местата и ги внатре во едно што се вика Chiral Network, што у принцип им дозволува на луѓето да комуницираат меѓу себе и да соработуваат без разлика колку се оддалечени, кај се наоѓаат и во колку мали средини живеат. Тоа е целата поент. Очигам се, стој. Што од ова не можеме да го гледаме еден филм, а мораше да поминам ни сите оние tedious механики кои што ги нуди играва. Ама зашо tedious? Па заради тоа што играва што е за мене. Добро. Играва е отиди до ондека, ама за да отидеш до ондека да знаеш секое можно досадно срање кое што можам да го направам, ќе го направам. Во филмот, брат. За да ти го за да те успорам што поише можам. Значи ако треба еден сат да стигнеш до ондека, 10 да ти треба. Пошо, чизмите ќе ти се расипат. Пошо ова треба да го поправиш. Пошо не треба да го поправиш. Што има тоа врска, тоа се све механики што се екзекутирани перфектно во играта. Тоа расипувањето на чизмите, начинот на кој газиш, начинот на кој се движиш, како ти е дистрибуиран лутот на тебе, така ти отежнува на една страна. Има механика специјална со баланс. Со тригерите кај што држиш баланс по, на раненцот што го носиш, така кој страп ќе го држиш на таа страна, држиш баланс. Цело време доека се движиш низ светот, светот прво при преска кога правевме момент ти кажав, убеден сум дека многу од работите овде се хендкрафтед, дека не пуштил некој и кажал дај ми ваков терен, направи ми ова, свегаш у енџин. Него дека седнал и хендкрафтал планинче, снегче, овде чекај долинава, па у долината ќе ставиме вакви камења, такви камења. Ова ќе направиме, реката ќе се движи намерно по овој пат, па тука ќе се раздели, ќе направиме го, тука да биде поширока, тука потесна, и тоа има смисла. Mm-hmm. Пошто ти кога се движиш у вода, си супер спор. Ако ти падне лутот или ако се препнеш, ако се сопнеш, лутот кога ти падне у водата, ќе ти кеа инстант, пошто нели од таймфолот и го ја има истата субстанца mm-hmm. внатре у водата, разбираш? Асиметричен мултиплеер свете кај што градат луѓето, све што ќе изградиш, останува. Ти не можеш да го видиш другиот човек, ама можеш да видиш што он направил за тебе. Ама што играш? Свагеш. Момент у момент, што правиш? Одиш, така? Добро. Одиш. Одо, експлораш. Експлораш најбрз пат од едно место до друго, измеѓу ти се дешаваат работи. Те напаѓаат одметнати курири, што сега се само лут собираат за нив и тоа е тоа, имаат возила, мислам и ти имаш возила, имаш мотор, кола, whatever, што ги си направиш. Брати, не паци, извини, Бобан Стојчевски, секунда само. Ага. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Бобилкиудле! Happy birthday to you. Не, треба уште. Уште. Тоа диафрагма се вари, диафрагма. Играта, главниот дизајн е тоа, експлорејшнот и петфајндингот. Сите други системи се направени околу тоа. Значи, не, кога сите други системи се направени за да те замараат одека го правиш. Не, бе, брат, не знам, Пер, зашо хиташ ме? Значи, искача Uncharted и викаш, а, ја, брат, филмче си гледам, играш два пати, филмче си гледам. Сега игра без, значи, без види го анимации. Те молам, е, види full го gameplay. Ова е автопат направен од играчи. Вау, да. Значи, собираш пари, вау. Мислам, собираш материјали и ово, оно и градиш. И ова, за ова, во моментов што го возат тука на видеово, треба многу материјали и многу труд. Ама луѓето што го направиле ова, останува и тие што го одржуваат, пошто нели цело време врне во играта, има систем кај што можеш да го пратиш времето, да знаеш кога се движиш, по која патека да се движиш, за да не те... Да, да не останеш 100 години да не напуниш. Мислам, лутот да не ти дикеа, пошто ти имаш специјален спреј што го спречува тоа, и можеш ти да се прснеш во секое време. Не, се стават. Можеш да го прскаш. Лубеници што ги мачкаат, што ги мајат од земја, пе. Ама... Што не пугаат. И се поправа. Ама много е јако кога ќе видиш, например, дека некој у првата зона направил скоро цел нетворк на автопати. Значи, луѓето
им е интересно да го прават ова, им е интересно да даваат допринос за заедницата и да градат и да го направат тоа главната премиса. Споја цела Америка, да ја направат од почеток цела инфраструктура. И тоа е многу кул. Да, бе, кул е, кул. Има луѓе што и пасијанс играат, педер. Знаеш, солитаре? Постојат, бе. Многу им е јако, педер. Значи, нека сериозно играат пасијанс и солитаре и многу им е јако. Да, хепи брде и на Skyrim. Добро. 8 години се модира играта. Влазе си, но уште е жива. Да не бе модирите, да играни може некои други игри шит, на EA. Мислам, гле, ако ја оценуваме играва по тоа што ние си замишлявме дека ќе биде Metal Gear Solid боле, апсолутно, апсолутно бегаме од целата поента на тоа што значи да си game video game reviewer. А ако ја анализираме и ја правиме ревју на играта тоа што е, ти гарантирам со глава дека ќе се сложиме дека играта е добра, затоа што све што е направено играта функционира и attention to detail-от е плюс 500 милиарди. Пошо на све е пазено, сваѓаш. Да бе, нормално дека не све е пазено, ги имали сите пари. Значи, вака, не ме сваѓа погрешно. Многу сакам, го сакам фактот дека има студија како PlayStation, тоа е паблишери како PlayStation, кои што им даваат одврзани раце на луѓе да прават уметност. Значи, уметност е многу убава работа. И текно уметност не мора секад да биде разбрана. Мојот проблем со оваа игра е што зема ствари кои што се онака, знаеш како, пошто му одврзали рацата на Коджима, се што му текнало, он го ставил во играта. Дали стварно додава или не? Текст е стајано, не е стајано, дали стварно додава или дали стварно додава или не додава е, паѓа на тоа дали ти имаш трпение да видиш зошто тоа така го направил. Зашто дошло до тој момент? Толку многу се развечени работите, толку многу е истенчено све до тој степен кај што досадно е. Пошто е субјективно, ме разбираш? Значи тука е целата работа, што? Тебе ти е досадно и те разбирам. Те разбирам. Тебе омилена игра ти е, например, Dark Souls, пример. Добре. Така. Bloodborne е окей. Окей, Bloodborne најдобро, најдобра е, у реду, сваѓаш. Скроз друг филм е тоа, скроз друг тип на геймплеј, на дизајн пристап на ова овде е приказна за искуство. Едно за едно патување на еден лик. Супер. Сваѓаш? Супер. И неговата работа и што му е, да, тоа е, он е курир, у реду. И се движи низ еден свет, си ја завршува својата работа. У меѓувремену се дознава дека он е малку попосебен од другите курири и дека има малку посериозна обврска кон тој свет. Дека може, ако сака, да го среди тој свет и да го направи да биде као по-добар. От која ќе ги попреј чизмите, ќе ги испрска... Ама добро, тоа се све механики во играта што ти мораш да ги правиш цело време. Тоа е исто како со Лу, која ствараш врска, Бибито иначе се вика Лу, нема везе, така го вика. Лу бега? Да. Мамбо номер 5. И има момент каде што кога правиш квест со еден лик што е музичар и живее во еден аутпост, ти дава хармоника и на хармониката можеш да го пушташ тоа, се вика темата BB Team или нешто така. Че нека малф орган ти дава? Не, не го пушташ на плеерче и иде песна. А мислев дуваш у микрофонот на PlayStation? Не, не дуваш. Врската што ја ствараш... Па и мрзим, бе, Педер! И мрзим, ова причата ти. Да. Врската што ја ствараш со Биби, доека го праиш тоа, тоа трае, например, 3 минути, кога што трае песната. Ништо, си седиш, си одмараш, ово, она, оно се смее, се радува, си правите муа, бе, тука ти гуга, ово, она. Ти помага после тоа, значи, нивото на тоа, колку сте вие сближени, ти помага на тоа, кога ги детектираш Биби, овие... Бити со околу тебе, пошто оно е тоа што ги детектира, што ти кажува, кај се што ти ги покажува, да биде многу боље и да ти ги покажува многу подалеку и да можеш да им се приближуваш како ти сакаш и така натак. Многу абстрактно звучи весело. Ајде да направиме краток рикеп. Може само да направиме краток рикеп на што се механиките. Одиш, ама одиш кога она игра на коп, ти текнува кога што секој лимп посебно го движиш, па малце на десно. Не, движиш секој лимп посебно. Добра, окей, next gen. Ова е next gen коп. Одиш, најдобро од сите игри со кај што има оди. Пер ги има погодено скалите. Кор механиката е одиш. Нема, така, кор механиката е одиш. Окей. Додадено на тоа е инвентори менеджмент, пошто кај ставиш на тебе ствари, ти текне. Готово.
Додадено на тоа е мораш да поправаш срања, заради тоа што ти се абат и текнуе пошто е реализам. Треба се шуњаш, не треба се тепаш, пошто ако се тепаш, нели, одиш контра на целото тоа што се дешава во светот. Добро, има моменти у играта каде што има баш тепање, каде што те форса да се тепаш, специјални моменти. Тие се многу возбудливи моменти, три. И му пееш на бебето да го смириш. Не му пееш на бебето да го смириш. Тоа не е механика. Го жутеш. Сакаш ти урадот да докажеш некаква поента што не постои во моментот. Разбираш? Тоа е, знаеш, тоа е како муабет. И шо? Не се прави така муабет. Е, како се прави? Па муабетот... Шо прави бебето? Движењето, трајврсалот, експлорејшенот е најболи у било која игра до сега. Дали тебе ти е досаден или не, тоа е друго 20. Правим мое, дали е добро екзекутиран внатре во играта како механика? Најдобро. До сега. Трчање, качување, симнување, местење, јажиња. Најдобро. Така? Крафтинг системот е сасим окей. Супер е направен, поготово дека крафташ работи од тебе. From your poop and from your blood. From your piss. Да, and from your piss. Апгрейдите. Материјалите што ги собираш, начинот на кој се апгрейдаат работите, на како ги нарачуваш, што се дешава све. Супер направен. Возењето, може да било боље. Реално, тоа тука малце, мислам дека треба да се потрудат малце поише. Како е раскажана приказната? Врхунски. Сите тоа што викаат многу прескака од место у место, па знаеш, нелинеарно ја раскажува. Да бе, он си ја раскажува како што мисли дека е најдобро за тебе. Да, за тоа го бива. Свегаш. За тоа знаеме дека го бива. Voice acting од перфекција. Глумата е исто. Работа, тоа да имаше филме. Така. Дури и хуморот е добар во играта. Не е јапонски, е у реду, да. Не е британски блек, ние како што сакаме сите у 21 век, ама добар е. Не смета, разбираш. И тие надреални моменти, као плажи, као пргатори, као како се представени, као која влагаш во туѓо некое пргатори, па што се дешава тамо. И тоа е топ. Крајот на играта, од која ќе ја завршиш играта, и кој ќе почнат кат-синот да трае, нели ти кажува, кој се ја направил играта овона, и тоа е добро, пошто и таму има геймплей. И после и тоа таму идеш. Продолжува, и после тоа продолжува играта, каде што ти дознаваш уште работи. Фактички тие што ти на крај ти остануваат као енигма, као аха, а ова зашо беше овака или ова овака и што, кој курот се ова, чекаш да заврши кат-синот, имаш уште еден чаптер, у тој чаптер скоро све ти раскажува. Не скоро све, него све ти раскажува и викаш, аха, добро, окей, супер, тоа е тоа, некои од моите теории беа точни, некои беа грешни, супер, ама не е предвидливо никогаш. И не знам се. Тоа е, играта е поспоро од другите. Главната работа е exploration и traversal. Тепањето е споредно, друго крафтањето е споредно, све е друго споредно. Ова е главниот емфасис на играта. Примерно е, све е поврзано со одењето. Разбираш, све е буквално поврзано со одењето. Пошто знаеш какви моменти има, има моменти кога одиш и се мучиш и се качуваш по планини и некој стел јажи и ти помогнал и му ставаш лајче и супер ти е и све. И го гледаш тоа место така што треба да стигнеш и видиш добро, имам уше малку, ама чекај од каде, шо, спуште скали и правиш овона. И одеднаш доаѓаш до еден момент каде што е ништо, има рамно, рамен терен, тоа е, не знам, на 500 метра од тебе, го гледаш, и почиња музика од, например, тие low roar, или, не знам, не е битно некој од тие, што не знаеш колку добро лепи ја, например, инди рок, не сакам. Сум слушал нешто, имам некој што ми се вака окей, ама таква музика не препочитам да слушам дури ни у игри. Не знаеш колку е добро залепено. Значи, и на тоа посветил внимание. Денеска читав цел текст како ја нашол музиката, сосема случајно, бил у Рекјавик. Не знам, се шетале, пошто тамо веда снимале терен, играва многу подсеќа на Исланд. И случајно у продавница слушнал музика, кој се овие, чекај, дај, застани, јави им се, дај, најди ги, Сони, одма, динг, носење у студио, дечки седне троје,
седам да разговарам, ова и ова ни е играта, многу добро влепи вашава тема, вашиот тип на музика со мојата игра. Вие седнали и му рекле, добро, што сакаш да свириме, што сакаш да правиме? Ја реков, ништо, овој албум што го купив за 15 евра овакво, само да ми дадете право да го користам у играта. Пошто многу од музиката, не знам дали знаеш, е специјално праена. Не знам, оние, како си кажат, оние, Churches и Synth Pop нешто прават, Synth Wave, некои потевари, не знам, имаат многу праено музика за играта. Што не е лоша, ама, не, така. Ама ова, знаеш каков момент ти дава некако, дува ветар, све е зелено, тука си на крајот, 2,5 сата си се мучил да стигнеш, си се попрал, си се онадел. Значи е чил? Да, чил е. Чил и експлорейшн, и толку. Чил, да, тоа е. Тоа е играта. Тоа е. Тоа е и има супер прича. Стварно, многу боле од Phantom Pain Bear, кај шо имаше спори шо ги напајаат гласничен жици, разбираш? Знам. Да бе, ама истото како во Phantom Pain, све што е сайд мисија и такви работи, пуно со истата мисија, само малце различно. Точно, точно. Значи, жими све, ако земеш последните, освен Snake Eater, Snake Eater беше она со Джеймс Бондовската песна. Да. Освен Snake Eater, сите и првата Metal Gear, зборам за PlayStation Kids, она, после 5 години сите праја стелт механики у игрите, сите му се исти. Тоа е Коджима. Најоткачено раскажување, прича најглуда шо може. Сватив точно шо ми е мене проблема. И со Коджима, и со Девид Кејдж. Тоа се пер луѓе кои што со сила прават игри, цел живот сакале филмови да прават. Нема никакво поинаку како да го објасниш ова. Сакале филмови да прават, затоа но и со Елен Пејдж се пуваше и се правеше таму, не се пронаѓаше себе си со Детројцо, не знам си шо. Еве го бој прв пат кој му дадува шанса да направи нешто, направи филмче. Па не знам дали е филмче, брат. Мислам, според приказната, да, ама според тоа геймплеот што што дава и колку многу, дава. Жими све, за многу игри сум го кажал ова, дека е многу тешко на некој да му објасни зашо е добро или лошо. Пошто ептене субјективно, кога играш игра, знаеш, има, у чатов има, например, луѓе што се крстат у Skyrim. Ти тек не? Мене не ми е добра играта. Или има милиарда луѓе што им се свигаше Джокер. Ја мислев дека ќе си ги извадам очите со лажица додека го гледав филмот. Ужасен филм. Ама тоа не е објективно. Објективно е милиарда евра направи на бокс офис, утепа све, оценки. Ја лично за мене кажам. Да, лично мене Death Stranding ми е многу добра. Многу добра игра. Супер, разбирам што сакал да направи и супер си поминувам во играт. Сваќам зашо на другите не им се свиѓа. Сакаат можеби да имаат поголем комбат, можеби сакаат да имаат, не знам, Zelda-like exploration, пазлови, заебанци, апгрейди, стануваш појак, стануваш подобар, знаеш. Иако овде стануваш подобар, ама и појак, ама стануваш појак за тоа. Да однесеш поише лут. Добро да ги побраш чизмите. Не бе, од едно место до друго да однесеш поише лут. Пошто екзоскелетонот што го крафташ за себе, што те прави да бидеш и побрз и поагилен, не, и да се качуваш све. Имерсијата, имерсијата на. Имаш многу ствари на тебе. И се сакаш да влезеш у камион. Не можеш со данецот да влезеш у камион. Не можеш. Треба да отидеш позади, да ги настакаш стварите у камионот, па да влезеш у камионот. Па да ги земеш, па да ги ставиш, па да ги однесеш. И онаков си као, пер. Да, бе, ти на работа, бев до преска, дајте нешто да се дешава, свејаш. Преска бев на работа, да ти треба пари да ти даат за тоа да го правиш, пер. Е, шо правиш, синоќа? Пер, мислев, гипс картон носев. Значи, може и полошо биде. Да, може да ти дава first person и да ги редиш, као кај да ставиш. Не, може као Детройт да треба чини и да миеш, па да го мрдаш контролерот вака за чиниите со джайрото. Или тоа, мислам. Ова е, мислам, најоптимално. Е, Никстотер каже. До најреално. Се чистиш чизми, вам чистеше тањери. Се допага играта и ви сакал да играм заради причата, али сега се мучите исто како оние што правеа ревју и со сила пробувате да дадете висок скор. Тек да бас, да ти објаснам нешто. Тек да бас. Тие што се мучат да дадат висок скор на играта, се у индустријава преку 25 години, имаат, верувај ми, повеќе игри играно од тебе и од мене заедно, професионално, за пари. Значи, и тие не и даваат и не се мучат да и даат добар скор, него баш напротив, тие што им се свиѓа и даваат висок скор, а исто толку добри у истава бранша, како
Ама, например, Алекс Наваро, шо е еден од појаките ревјуери за игри у последниве 25 години, вика ова е класичен булшит. Исто како дан, ја да одам 30 сати за да гледам добра прича, неам намера. И јас си го губам времето овде, сегаш. Така да, никој тука не се мучи. Сите си кажуваат субјективно како ја доживуваат играта, пошто, еве ти, на Котаку има, например, најдобро ревју за играва. Тој од Котаку, мајсторот, што сега заборев како се вика и много ми е криво, вика вака, нема да правам едно ревју, вика, ќе направам пет. Саат време му трае ревјуто. Ке ја ревјурам, вика, играта како игра, книга, филм, експириенс, и у секој вика ќе ви кажам мое мислење, мое мислење. Книгата е боља од филмот, брат. Цело време го збори, дека Дивид Кејдж игри треба као книга филм. Книгата е боља од филмот. Некако игра. Значи, не можеш као игра тоа да го класифицираш. Не е факин игра, пер. Metal Gear Solid Revengeance е игра, пер. Кај што имаш милиарда различни начини како да исечеш мадафака, пер. Добро, ово е експириенс. Овде ќе имаш милиарда различни начини како да ги попраш чизмите, пер, и се качиш на ридот. Разбираш? Ама кул е качувањето на рил. Абе, Педер, многу е кул. Кул е, брат. Многу, нешто не е кул. Едва и чекав, Педер. Знаеш колко е кул? Едва и чекав, брат, да го ослободат Конами, Педер, за да направи вокинг симулатор, Педер. Кога ќе се качиш горе на ридот, па кога ќе им ставиш едно јаженце... Па едно песниче кога ќе ти пушти, Педер. Не, не, не. Едно пивце за душа тука, Педер. Едно пивце за душа да се издишеш. Онека да гледаш карата начина, го да бер, ставиш, от Солунска глава да ја гледаш цела. Па тоа не ли е добро, бе, брат? Шо не ли е добро, бе? Добро беше, Педер, во Call of Duty, кога ќе се качиш на рајшта год на крај, постидење без муниција, па ќе умре другар ти, па пушката ќе му ја земеш, па ќе си избориш нагоре, ќе го качиш знамето за Педер и ќе плачеме сите дека паднал факинг рајкот, бе. F2P респект, брат, F2P респект. Тоа дека устра е устра. Е устра, не дека не е устра. Тоа е најбуди момент. Поентата ми е дека се надевам дека крајот justifies the fucking walking simulator. Разбираш? Да. Дека причата е стварно толку добра. Добра е, да. По-добра е дека ово. Дека целиот тој fucking bullshit, значи убаво го кажа, bullshit кој што треба да го поминеш, разбираш? Не е bullshit, зависи како го доживуваш. Бер, за мене се сайд мисии, досадните сайд мисии од добри игри е корот на оваа игра, ме разбираш? Не знам, не е така. Мислам, не е така. Не, окей, ама јас мислам дека не е така. Знаеш, пошто ние сме навикнати дека главната мисија треба да биде да го убиеш лошиот, свегаш. Да фрлиш пакви маги, да го убиеш оној бос. Не, зашо да не? Ова е нов пристап. Он ти вика, брат, нема овде тоа. Босови има три у играта и сите три се тепаат тривијално, пошто реално не можеш не ги убиеш. Реално не можеш да ги убиеш. Ама можеш да идеш едно 10 сати на кенив за, за да се деси тоа. Можеш. Реално можеш да идеш 10 сати. У свет што е распаднат, у свет кај што не живее скоро никој, у свет кај што живеат сите под земја, пошто ако им заврне дошт умираат инстал, свегаш. Кај што е све распаднато, тоа е. Тие највише со муда ќе идат, другите ќе се кријат. Пер секоја чест, секоја чест на Сони дека му дале пари на човеков да прави арт. Ама убаво кажа, арт не е за сите. Така е. Посебно не е арт кој шо, леле, не ме разбираат. Ќе ме сватат за едно 200 години од сега кога ќе разберат разбира. Они што не сум на толку next level and shit. Не бе, све се разбира, веруј ми, не постои ни еден момент каде што ти се чувствуваш дека не ја разбираш играта. Грч ме пати. У кук. Ајде, паци готово, ни загина, паци. Не, не, зато не треба да седи од дека. Знам што се деси, брат. Што се деси? Грч ме пати. Ама дека ти е незгодно седењето, така пошто се не, дека го стегнав мускулот премногу. И ми се крен. Па си мускули, зашо ги стискаш мускулите сега? Не, нешто фрај се, сега пораз да биде кога пораз. Ја уште не знам да си ги стиснам мускулите, знаеш? Не знам. Ај стисни, не знам. Ја само еден мускул знам да стисни. Па си, ајде дај ме уште една тура мајци од предходната епизода. Аха. Тајна брзинка. На Facebook да отвориме вегаш? За емото? За клучокот, додека го бара паци ова, да. За клучокот на целава прича со Death Stranding е треба прво да редефинираме што е видео игра, а што е Interactive Experience. Добро. Ако сте го гледале Primer. И е и ви се свија Primer. Играва е за вас. Не знам зашо причмуваме тоа. Добро, ова иде на, на стрим. Не, не. Не. Не, па не ни мора, само дај да ги прочитаме. За тоа сега да ти кажам. Да га најду. Вали ва. Многу е тешко, многу е тешко дека луѓето треба да даат
50-60 евра за да сватат дали им се свиги или не. Пошто ти кажувам дека од гледање не можеш да знаеш дали ќе ти се свиги или не. Доека не седнеш да го играш и доека не седнеш да осетиш што сакале да направат, не можеш да знаеш. Тоа ти сега ме ти го кажам. Добро е што даваат пари за арт, ама арт можеби не се наплаќа. Пошто, не е така, не. Епа брат, како тогаш commercial success да биде играта? Ради хајпот и чудниот маркетинг што го прават и пошто е Коджима и Джеф Кили. Пошто, реално, да даеш 60 евра пер, без да прочиташ ревюа, и да одиш 20 саати, а да и не си го очекувал тоа... Не, да не ти се свиѓа, е криминал. Криминал! Да, шо, исто е педер, ако даеш... Сеја на 15 искача Star Wars, така? Колку фанови има на Star Wars? 100 милиарди? Mm-hmm. И шо ако дадат пари, меѓу нив има кузне колку фанови на, пример, на Bloodborne. Чекай, и даваат пари, брат, и искача играта, онакво, мулј комбат, разбија, спор, никакво, знаеш. Тоа знаеш како мојот, ако луѓе се фрлаат по крстото Вардар, ти некад размишлиш дали ќе се фрлиш по крстото Вардар, разбираш? Ако некој прави нешто, ти не викаш дека ќе го правиш факин истото, разбираш? Ама не, тоа само ти кажам дека никад не можеш да знаеш ако не пробаш, како ќе знаеш. Еве сега, дојдовме до ситуација каде што имаме игра, каде што едни даваат 100, другите даваат 60. Mm-hmm. И сега, кој е управо? Тие 100 или тие 60? Пошто секогаш ја можам да кажам, дека тие што даваат 60 се сакаат да бидат хипстери и да го хейтаат Коджимаат, и секогаш можеш да кажеш дека тие што даваат 100 сакаат вештачки да го преизаат, пошто као деме ќе ми е страв да кажат нешто против Коджима, па Коджима не е Господ. Па тие се поголеми хипстери да вие со 60. Па не, тоа ти викам. Двата клуба се хипстери. Знаеш? Значи, оние 85 чуи дадат, они се најболи. Тие гриви очитете ги. Окей, имаше двајца коментари кои што пиша... Майк Мют. Мут, гъга муте. Значи, Боби Коруновски и Зеко Скендеровски. Вие двајца добивате маички и наредниот емоут ќе ни биде муте Майк. Гъга муте. Во чест на микрофоните, на паднатите микрофони кои што за кратко време ќе бидат заменети и тука ќе заврши целата приказна. Хвала ви многу. Коце брат, дајте мова, нема ваки те банирам. Нема да го банираш, Коце, не смееш, како што Макай не може да биде баниран, не може ни Коце да биде баниран. Така, тоа е брат директива донесена од многу високо. Многу ме интересира една многу работа. Зашо Макай уопште стрима? Јако му е, брат, му падна Thunder Fury, Binding of Thunder Fury пред некој ден. А другиот? Вчера, не знам. А другиот? Првиот му падна сега. Мислам дека од Гедон му падна, ама не сум. Ама зашто стрима? Се обиде. За душа, како пивце. Да можеме ние да гледаме, брат, како му паѓа Binding of the Windseeker. Така се викаше тоа, Binding of the Windseeker. Кој му падна, од Барон или оној од Големак? Не беше од Големак. Барон, Гедон, мислам дека беше и Гар. Гар. Фрлаат, така? Гар беше оној со што кружат околу него елементалите, да. Камените, и а овој беше, да. Барон. Мислам дека му падна од фаер елементалот, тоа е од Барон. Другиот никад да не ти падне. Никад. Добро, тоа беше шестото издание на јубилејната шеста сезона на 11-ти. Шесто или седмо? Паци, да бе, зашо? Шесто или седмо? Брат, шесто. Шесто е, бе, брат, право е. Вчера... Почнем, почетам. Ајно! Тоа беше крајот на шестата епизода, на шестата сезона, на 11-11 од ГГМ, Бобан, Данко, Паци, Горас требаше да ни се јави, али га нема, најверојатно е на премиера, бе, брат. На премиера. Уште еднаш поздрав, наравно, до спонзорите, Сетек, Айден, Хаселт, Галерија, Ред Бул, Имплеер, МК Хост, ITMK и Нетцетера. Уште еднаш да подсетиме дека сите донации, сабскрајбови, гифтови, мифтови, сите тие пари идат у банка за гивове, таковзвани... У банката. Синдикален гивове. Обшонароден гивове, од масовни пропорции. У првата епизода на секој нов месец. Прашањето за наредната епизода, кој што ќе треба да го пишете во коментарите на Facebook, кај што ќе ја линкнеме, за да добиете маечка, е која игра ви била најдосадна и најужасна за играње на свет, ама причата ви била многу јака. Ова многу тешко прашање беше, брат. Причата ви била не... Брат, значи преживеав, ама
причата. Не постои такво нешто. Се откажале сите. Ни прича, ни бут, врако им било досадно, ве? Тие ше ги пишат... Чекай, чекай, тебе, да се сетам на името само... Ај, ај. Марина, кој шо? Не знам. Не, не, нема веќе. Не збуни. Ето го. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Фала ви многу што не гледате, се гледаме на Ринат Пределник со Гора Светковски назад, а кој знае тука кој има. Чао, чао.